Почитувани, Христијан Мицковски бил дел од огромниот број од 91 советник на поранешниот премиер Никола Груевски. Ангажманот на Мицковски и останатите 90 советници на Груевски годишно ја чинеле државата, односно граѓаните, над 1,7 милиони евра. Бидејќи Мицковски бил советник за енергетика, треба да одговори што го советувал Никола Груевски. Дали Мицковски го советувал за одлуката на владата на ВМРО-ДПМНЕ за укинување на дневната евтина тарифа на струјата, што резултираше со повисоки сметки за граѓаните? Дали го советувал Груевски да се намали производството на електрична енергија, за да се увезува струја по повисоки цени заради лично богатење на поединци блиски до ВМРО-ДПМНЕ? Дали Мицковски советувал да не се спроведуваат енергетски реформи заради заштита на одредени бизнис интереси? Притоа, имајќи предвид дека Македонија во тој период доби најниска оценка единица од енергетската заедница. Јавноста треба да знае за улогата на Христијан Мицковски во креирањето и спроведувањето на погубните политики на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски, кои нанесоа огромна штета врз интересите на граѓаните и државата.